Сите болнички кревети во клиничката болница Штип од денес ке имаат нови душици, кои со собствени средства во вредност од 1,5 милиони денари ги набави болницата, изјави директорот Ален Георгиев. Тоа е работа која што е клиничка болница Штип реализираше со своји собствени средства, значи ги плати овие душици, некаде вредноста на оваа јавна набавка е околу 1,5 милиони денари, се работи, како што реков, 140 душици, и со овие душици кои ќе бидат распоредени скоро на сите одели, ќе дојдеме во ситуација да сите болнички кревети, односно болнички легла, имаат нови душици и прекривки, со што ќе го подобриме условите за престој и квалитетот на здравствена заштита на сите пациенти кои што имаат потреба да престојуваат кај нас во клиничка болница. Ова според директор Георгиев е голем чекор во подобрувањето на условите, бидејќи сегашните душици беа во очајна употребна состојба. Деновиве болницата по патна донација обезбеди и 10 електрични кревети кои ќе бидат сместени на неурохирушкото одделение.